Се извинувам, да ве прашам нешто, може ли? Да. Гледам го гледате ова тука срушениот, да. Океј. Што мислите за тоа? Како ви личи вас? Па не ми личи многу убаво. Да. Не знам, можда па така ќе има некоја функција. Немам коментар, непотребно. Едноставно немам коментар. Мислите дека ова ќе заживее? Сигурно дека нема да заживее. Пре би се сложил со бродов, него со таа плажа што ја направила. Ај, таа таму некако понастрана е. Ама овде, ај, кажете ми, кога сте виделе? Дали сте виделе некоја женска овде да се совлече, да се сунча? Тоа е чист промашај, тоа е чист перење на пари тука. А бродов не е? Бродов, абе, видете, во наша држава све што се прави, прави да има некој ќар. Ако нема ќар, тоа е џабе ќе правиме муавет. Па што е срушен, не ми се допаѓа, нормално. Аха, а бродов? Бродов ич не ми се допаѓа. А со барокната ограда на бродот? Тоа е исто ново е, ако Да, да, да. Па добро, океј, али сепак да копираш нешто не ми се допаѓа. Сепак сакам оригинални идеи. Премногу градби на едно место. Овде гледаме дека се срушил дел од кејот. Дали мислиш, дали ти се допаѓа тоа? Па не баш. Зошто? Па бидејќи не би требало најверојатно да биде срушен. А бродов со барокна ограда и со сите овие работи? Па излишно е да се коментира. Па не е добро. Зошто? Зашто едино Вардар го ми тоа го уништиле. Јас сум од далеку од пропад, не сум бил, ама и тоа ни го земале, немаме ништо. Реката отишла. Нема, движењето се стеснало некако, многу ми е интересантно, не ми е баш како што беше порано. Повели, господин. Мислите дека е подобро или полошо? Полошо е, за од порано полошо. Тоа многу е стеснето, многу е нешто некако не е добро, не. Па кеот, за кеот што да кажам? Го дотераа после земјотресот, ова на што личи сега што го направија, ова не, ова што е градилиште, ова не е кеј. Мислам дека не е во ред, ама. Зошто? Затоа што тука еве дупка, сега ќе го исполнуваат, не знам. Мислам не е во ред да се руши ова, што е старинско, ова правење, тоа беше од кои години? Добар ден, може да ве прашам нешто? Ајде, молам. Еве, по најново овдека се срушен дел од кејот за да се изградат овие згради, што овие скаливе и оградата. Што мислите вие за тоа? Да се тргне галијата. Зошто? Не ми треба тука, ми смета на видик. А ова што е кејот сега што почнало и да се руши заради не знам, што мислите за тоа? Тоа е со обзир на тоа што го прават, така и се понашаат. Имаат апсолутна власт, можат апсолутно да се понашаат, не? Не. Зошто? Прво, мислам дека овие цевкиве не одговарат со оградата. А мислите прилазот дали ми се допаѓа? Па не, тоа што се руши сега и Што се нарушува, па не ми се допаѓа баш. Ми се допаѓаше оној стариот кеј. Без бродове? Без.